Zdravo, dečki! Днеска ви го најавувам влогот од плажа. Излеговме малце на сонце, на воздух. Еве го Кико се сунча. Времето е стварно преубаво, како што можете да видите има луѓе, меѓутоа сите држиме растојание едни од други. Стефи еве исто така се сунча. Уживам. Кажи здраво. Ја мрзи дури и да зборим. Ужива моментално. Водата е ладна, ама не нешто многу. Меѓутоа имаше некои деца што се бањаат. Тука е приубаво. Многу е убаво. Сега ќе одам малце јас да уживам. Иначе да напоменам дека ова ќе биде неделен влог. Меѓутоа денеска ќе снимам уште едно видео што ќе излезе пред влогот. Многу интересно. Уште горе, уште мало се еде. Луѓе, јас и Стефи сега ќе правиме кифлички. Можете да гледате целата постапка. Се надевам дека ќе ни излезат како што треба. Ја сега стана да се средам, да изменам за белице и носам со мене. Здраво, дечки! Еве, денеска ви се јавувам повторно од плажа. Времето исто многу убаво. Ние сме на едно плажиче тука сами изолирани без никој. Само со Стефи и Кико. Хало! Тука ќе доручкуваме, сега ќе ви покажам. Еве и погледот наш да го видите. Продава сладолет, чекај да го најдеме. Тоа конвенцијата зелена со жолта, сладолет се продава. Има некоја музика. Чекај да видиме дали е топла. Ух, баш е ладна водата. Али баш. Меѓутоа мислам дека е потопла од вчера.
Малко е подоплат вчера. Преска се бања некои луѓето, сега гледам некој таму дека се бања, не знам колку вие ќе можете тоа да го видите. Ама да. Има луѓе што се бањаат. Сега и Кико ќе се бања и тако таму. И така. Еве, јас малце ќе јадам торта. Ја ставивме во тегла, затоа што немавме во што друго. Еве и Степи. Да јадам сега торта и кидаме најверојатно на кај дома. Па ќе ви снимам што ќе правиме дома. Најверојатно само ќе лежиме и одмараме, затоа што цели сме изгорени. Не знам колку се гледа на камера, ама изгоревме. Се изморив. Се скачував на Паскале. Идеме на кај дома. Завршивме денеска на плажа, многу убаво си поминавме. Еве ние излеговме, кидеме малце на плажа да испиеме кафе, заедно со Кико. Ве молам, видете, ова е турско кафе, иначе во тегла од маслинки. Затоа што јас имам Starbucks чаша, меѓутоа мојот драг дечко ми ја зема, ја однесе на работа и веќе не ја врати. Така да сега мораме алтернативи да наоѓаме, па еве во чашава, не е лоши вака. Идеме на кај плажа сега, па кога ќе стигнеме ќе ви се јавам. Стигнавме, јас успеав и да се направам со кафе. Еве ќе идам во морето да си се измијам. Зашто сум катастрофа? Колко е убаво. Чекай да им снимам. Идете колко е убаво. Скоро е веќе 7:30, ние уште малце кај да ќе одиме на кај дома. Почна малце да заладува, среќа што си го земав ова, иначе паша ладничко. Во едно ќе го одјавам мојот влог тука, ви влогував 3 дена, така нешто. Се надевам дека ќе уживате, ќе се забавувате, стиснете ми лайк и subscribe.